Аз съм Тодора Велина, комерциален директор на Auto Macedonia. Auto Macedonia е увозник на автобусите от брендот Isuzu, тоа се японски автобуси. Денеска имаме честа и привилегията, благодарение на јавното предпријатие, на директорот и на градоначалникот, да се впуштиме во јавниот превоз во Прилеп. Доаѓаме со автобусот Novo City Volt. Се работи за електричен автобус, значи 100% електричен, кој што е еколошки автобус. Значи не испушта никакви издувни гасови, нема значи звук никаков додека се движи и ќе не биде чест и привилегија што ќе граѓанството од Прилеп ќе може да се вози во ваквиот автобус. Што е спорт полнач и преку 10 полнач од брзиот, се полни 8 сати на спорт полнач, 2 сати на брз полнач. Во однос на економичноста, во однос на дизелите, сепак сега знаеме колку е историјата ганас по киловат часовин, тоа може да се пресмета значи, така поедноставно. Например, со овој автобус, доколку се полни на индустријска студија, како што е, значи, со 2000 денари ќе ги поминете вие тие 300 км, доколку тако е истиот автобус дизел, мотор ќе поминете околу 3500-4000 денари. Например, тоа така грубо кажано во пари. Сегашните цени. Со сегашните цени, да. Тоа сепак има тука влијание на сето тоа. Со тоа што, например, сега со студијата знаете како што постават се и фондови кои што даваат и субвенции, се поставуваат нелет колектори што се за производство на студија. Сепак ние сме и држава која што имаме повеќе сончеви денови во годината и така да се произведува студијава преку тие колектори, ќе им биде малтене и бесплатно полнењето и возењето на ваквиот тип на автобус. Колку седишта? Ово конкретно е со 25 седишта, значи 21 седиште е фиксно и 4 преклопливи, тоа е доколку влезе инвализирано лице или количка да може да се преклопа, да може да влезе внатре. Преку рампата и 29 е за стоење, значи вкупно има 59 може да се посет. Одржување? Одржувањето на овој автобус, за разлика од бензинците, например, или дизелите, е оној потрошен материјал што го викаме ние гуми, плочки, дискови. Друго нема, бидејќи електромотори се батерии, нема како дизел да треба да правите редовни сервиси, улје, филтри, ламели, такви работи, менјач или било што, значи тоа све се скока. И остануваат само тие што се пневматски, како вратите што имаат бомбини, например, бомби за затварање на вратите, за притисок, за таква работа и друго, тоа е малтене тековно одржување. Векот на трајност на овие години? Батериите имаат фабричка, значи 8 години гаранција на капацитетот на батеријата. Тоа не значи дека после 8-та година тие ќе се расипат или било што, само ќе се намали капацитетот. Вместо да поминат 300 км, например, возилот автобус, ќе поминат 250-260, се зависи од експлоатацијата. Полнењето е, например, во циклуси. Во тие 8 години секој ден може да се полни буквално автобусот, без никаков проблем. И 8 години ти се загарантирани дека нема да пане капацитетот по 20%. Значи до 80% батеријата ќе биде цело време активна. Скапи се? Па во принцип, батериите, да. Батериите се литиумски батерии, така да, во принцип тие не се менуваат цела, например, не боже, и после гаранцијата, кога треба се смени нешто, тие се окили и се проверуваат кои кили се изгорени, кои кили се ослабени и се минуваат само тие. Не имам потреба се смени комплетно цела линија на батерија. А да. Колку кошта е еден ваков автобус? Автобусите се во принцип, ваквиот автобус, ако почнеме од дизела, нетата се од 100 000 евра па нагоре. Овој автобус се околу 350-400 000 евра. Пак све зависи од капацитетот на батеријата и внатре, например, некои други компоненти што се стават во автобусот, иначе по прилика е таа цена. Се развива тој систем, фотоволтаици, да може на едниот дел од кровот што се кај што не се батериите, се постава такви за да може да акумулира. Да. Со тоа што овој автобус, например, и самата експлоатација на батеријата која прави, при кочење, он повторно ги полни батериите. Са не во тој размер колку да е со колектор горе, да. Се регенеративно се полна, значи на секој притискање на кошница, на секој намалување, како што триге, како што мислам топлината од дисковите од кочењето ја експлоатира во горе во батериите. Идевме ние до Охрид, идевме, мислам еве се и баш денеска до Прилеп, плетва да ќе го ќе потроши побрзо батеријата него направо, меѓутоа ако се симиеш од плетвар, возиш со 0% да троши, а плус ја полни. Значи, сакога ќе се враќа мисто ние на Скопје, од Плетвар па се до Росомандоли поле, ќе возиме буквално со нула да се потрочи батеријата, а ќе ја полни батеријата. Компензира. Компензира, така да. Генератор. Така да, да. Значи, голема благодарност на компанијата Auto Macedonia, бидејќи
на градов и на јавното предпријатие му овозможува да го проба благодетот од постоењето на вакви автобуси кои имат емисија на загадување, како што кажа господјата, нула, кои има квалитет во самото возење, квалитет во животната средина и огромен бенефит не само како транспортни услуги, туку голем бенефит има и животната, целосно животната средина, нели трендте за чувањето на животната средина, бидејќи сте сведоци на енормното зголемување на собраќајниот фонд на возила во градот, па и во другите градови на Македонија, бидејќи ова не се случува само за Прилеп, а со тоа и енормно загадување на животната средина. Ова е еден од начините за да добиваме три во едно, ваха популарно речено. Значи, добиваме брз, ефикасен собраќај, брз транспорт, загадување на воздухот нула, а и буката, која земиме како фактор на загадување, тоа ни е екстра добивка. Какви се шансите Прилеп да добие вакви автобуси за јавен градски превоз? Во тех се креирањето на буџетите на сите општини. Така, сега при крај на годината се креират општините. Не случајно се присутни луѓето од Автомакедонија. Во голема мера се бориме да во буџетот на локалната самоуправа се вметни ставка за набавување на неколку вакви автобуси. Се надеваме. Наискрено се надевам, бидејќи тоа зависи и од многу други економски текови во државата и во самиот град, ама се надеваме дека наредната година ќе бидиме собственици, јавното предпријатие кое е задолжено за јавниот градски превоз, ќе биде собственик на вакви или слични возила.